Гледайте ова! Гледайте ова е нещо най-кретенска. Ама гледайте сега, мене ми е гайле спарна. Гледайте сега! Вака и ова. Ми си немавна! Поздрав, фамилио! Јас сум Никикс, добре да јавте во новио. Прво поздрав до ој човек, ако саши ти да си поздравен, само на луку ми треба со хештег Никикс, најака фамилија во Охрид, ај по широко. Денеска, шо преме? Денеска пишиме на девојки после подолго време, пишиме на мој фанови. Пишиме на мој фанови да одам затвор, то сигурно. Така, да, прво фолонете ме на Инстаграм, сабскрибнете се, газиме то 11.000. Не сте факинг реални колку ден за ден ме пујки радувате. Са не ми се мотивација да речам искрено бројки ве, уша одам на не ми се бројки ве мотивација. Ма да стварно се радвам кога ќе добијам плюс еден сабскрайб, така да биди ти тој што мене ќе ми израдвит, а јас сум тој што тебе скоро секој ден те израдвам. Ова толку го склопив што во животов такво нешто немам склопено, кондаш. Значи тука сме со мојот стар телефон, веќе не е нов телефон, туку е стар телефон. Ау, реков шеширче во полбоки ми стои тама, тој уште погарно. Нема двес. Еве сме на мојот Инстаграм. Имам 5146. Една женска може ти да миси. Сваќаш ти што гледаш, ти можеш да ми видиш девојка. Сад не знам дали сакаш, ама сигурно не икиш. Ојме во моите фоловери и сигурно нема две сак да гледате на која и како ќе пишеме. Значи ово ми се чини како фейк профил, така да не аредам. И сега ќе напишам бите испеглал. Замисли, кој кретен? Кретен. Мајица. Замисли. Окей, пуштаме вака и пуштаме вака. Овие не знам зашто ми се, ама многу мислам сум навкуран на овие. Бите испеглал кој на кец мајица. ОМС, плюс 16 на Инстаграм, пишете ми, такви не одбивам никој път. Само да знаете, аз да си кажам, познавам, не речите никак не кажам. Вака, некој од дечковци ве не извини ако знаят, да речам. Ако знаят, да речиме за кој се прави муавет. Ова е све шала, само да не биде после никак скретено шо преш, како преш. Ти си ко седмица на лото, ова може да ја добивам 100 од 100. Ова и ова. Бу! Сигурно ја добивам, сигурно ја добивам. Фори со Никикс. Ова оцена така ќе се викат. Дали да испаднам фул селјак, не знам. Дали да испаднам фул селјак, ај да се бацуваме. Ќе напишам, ај втерај ме в затвор. Ај втерај ме в затвор. Ова е најако нешто, ова е најако нешто. Знаеш, кога ќе сматиш дека логика, таа сакам да ми биде девојка, а таа демек има 13 години и така ќе ме втерат в затвор. Посега кој имам една шо ќе ме втират в затвор и шо ова фалите. Ти си сонцето шо ме грее. Бото! Овде ќе добијам, сигурно. Готово. Не го снимам пујќи ова, пошо стварно сум јак. И сега, ова, шо да ставам, ќе ставаме на банана за в г***те. Не, кровна со дупка. И, не, ова погрешна баш. Овие две смајлина баш се погрешни некако. Живели. Може ти живели, така? Може. Сега напишам на некоја, само е мучики, пратам и прашалник да ме кола на кафе. Може така? Може, никој не рече, не може. Или кровна со дупка да ја речам. Не вак, кровна со дупка и прашалниче. Може ти, ова ќе видите интересно. О! Бомба! Гледайте ова е нешто најкретенска. Ама гледайте сега, мене ми е гајле стварно. Само се молам јас овие дечковци да немат, заради тоа што стварно јас не кем да расипвам нешто. Еј! Имам пишано! Не беше учитан чат. А, добро, нема две значи ова. Уж по-обо за мене, одма стартвам. Гледайте сега, вака и ова. Ова, готово. Овде добивам. Што добивам блок, ќе добивам само овде. Може. Крај, готово. Така, луѓе, пишавме на 5-6 на може ти појќе беа. Вие лупните лайк пред да ги видиме одговори ве. Се надевам дека ни ќе добијат нешто овде, дека има некоја добивка. Така, да. Вие лайкнете, а одиме на сцена, така што ќе ги видиме одговорите. Бар се надевам. Окей, дојде и тој ден да ги гледаме, буквално ова е втор ден ке шо го снимам ова видео, да видам дали никој женски ке вратат, никој не вратија, не. Шала на страна, сега ке видите кој и како ми вратија, така да вие лупните лайк, че обавезно да имат видео, ова ете, нека биде тосно, нека имат многу лайкови за појке мотивација за секој ден да фурам, дели заради тоа што ете, гледате дека престанувам со снимање. Значи, ова е втор ден ке шо го снимам веќе видео, ово моментално е 2:30 сатон, така да видиме. Јас пишав и на некој дупли, мислам на некој појке, однака чисто одзазање, така да, пред еден сат и ме остане на син, готово, не знам што да правам.
Не знаш да направя, аз прапа на фало. И напишам да не ми даде нещо се опияни в коя те види. Значи прапа на готово. Друга. Йована син мастаде. Йована мастаде на син. Кровна и прашални ги прашам да ме газ, дали саш на кровна до име. Нормално све другарски, све поштено, све окей. И сега на син ме остане. Ало, сакам да се дружам. Защо никой не ти да се дружи за мене? Чо е да работа? Нова я и пишам смеш. Смеш. Ми син не мавна. Готов, брат. Три да се операм аз. Готов, три да се отепвам. Стварно ми вигам аз. Вие мислите ми ой се зезат, ама аз в депресия ке паднам сега. Ти си слънцето, що ме грее, аха, убаво. А, знаеш, ме откачи. Ме откачи. Що трябва да направя ментално, пишете ми в коментари, що трябва да направя. Да почуя да ми враке, ти си слънце, ти си сърце, ти си вагов, ти си таков. Видео бе, видео бе, не, не, ще ми напиша. Ай, втерай ме в затвор. Що сакаш? Що сакаш ми напиша, бе? Боже, аз никой път вакви пораки не съм довел као, знаеш, да ме откачат. Ова е активна нон-стоп. Активна нон-стоп, знаеш, пред 9 минути, пред толку минути, пред толку минути. И сега ги пуштам као... Вака, знаете. Вака ги пуштам, као... И брашалничи, ни син нема мавнато. А пред тоа имат пишено частито никак с 10 000. Добро, добро. Джабе ти е 10 000, сувай. Джабе ти е 10 000, сувай. И пишам нова, ти си косенмица на луто, ова е нема ни син. Ова може ти фейк профил е, чей да видам. Нова исто кровни и прашалниче и не ми отговори. Јас кодам да заубивам, значи две ми отговорија, две ме мавнаја на блок буквално што се икат. Би ти избегла око на кец мајца, немат син мавнато. Ова ме се зезат со мен. Готово, значи депресија фул. Депресија фул, стварно, не знам, не знам што да речам овде, стварно ме погоди некако в срце. Ви уште еднаш го лупните лайк за појке среќа, дијам населени женски. Сабскрајбите за станите ни XM, оу, нека фамилија во Охрид, ај по широко, а ние се гледаме во следно видео. Ра, ба, ба, па и ра.